Значи, до нас е Адхем Азари, фудбалер на Победа, кој дојде пред почетокот на пролетната сезона. Да. Па како се случи во Победа да дојдеш? Да, вистина, јас сум Адем Азари, дојдов тука пред пролетната сезона, беше, како да речам, така наеднаш се случи. Мило ми е многу што сум дел од овој клуб. Победа е многу голем клуб и не се мислев многу за договорот, за да потпишам тука. И како беше пречекан тука, на што најде? Кои се впечатоците за пролетната сезона? Многу малце знаев за Прилеп градот, иначе тука сум изненадан многу, многу. Јас сум од Струга. Од Струга, ама имаш играно и во Охрид. Да, да. Играв Охрид пред да идам тука, али градот многу ми се свиѓат. Победа многу добро ме пречека, и играчите и управата, и сум многу среќен и задоволен што сум дел од овој клуб и пред се публиката што е тука во голем број, пошто видовме во последните натпревари. Уште одма кога дојде и на пријателските натпревари даваше голови, голови, да, се редеа голови и така продолжи и така заврши ова сезона. Да, вистина, вистина. Дали си задоволен од своето изградење и на екипата? Сега нормално секогаш ќе бараш повеќе, али пак добро беше. Имав и голови, најбитни се победите што ги постигнавме со Победа и што најповеќе што заслуживме да влеземе во Прва лига. Вистина беше многу добро и сум многу среќен сега што сме во Прва лига, пошто Прилеп заслужи Прва лига да имат. Во Прва лига треба едно поголемо искуство, поголемо ниво на игра. Претходно ти какво искуство имаш, од кои клубови? Нормално, сега во Прва лига е подруго. Ние имаме добра екипа, сега ќе се подготвиме и со новиот тренер. Условите сега се многу добри, си почнуваме од утре со тренинг и сега се спремаме за Прва лига. Прва лига имаат многу доста добри клубови, ама и ние сме добри. А тука и Струга ќе биде во Прва лига? Да, да. Па како сега гледаш на таа разлика Струга, Прилеп? Да, таа конкуренција? Сега Струга има многу добра екипа. Вистина има многу добра екипа и добри играчи многу. Сега му посакувам и нив успех многу, ама сега јас сум во Победа и мислам само за во Победа. Сега се бара од вас барем опстанок да имате во Прва лига. Дали е тоа можно со овој играчки кадар? Сега опстанок, нормално дека тоа треба да останеме ние во лига, ама ние не мислиме за опстанок, мислиме за погоре. Значи не сте најскромни во тој поглед. Нормално, нормално, сега нема да мислиме за опстанок, само што влеговме прва година, сега пак за опстанок. Не е тоа, сега мислиме за погоре. И да ми кажеш во врска со публикава, како е тоа чувство кога ќе излезеш, а полн е стадионот, па уште и гол кога ќе се постигне? Тука вистина многу големо чувство е кога постигнаш гол во Победа и имат многу, многу публика и тоа сум среќен многу, пошто вистина, вистина многу, многу, многу добро е. Што викаат твоиве од семејството? И тие сега сигурно навиваат за победа. Нормално, кога победиме сите заедно, сите се среќни. Така да, и јас сум многу среќен. Најсреќен сум што за победите, па после и головите. Фала многу и се гледаме во друга прилика. Фала и вас, фала ви и вас.